Со инвестиција вредна од 5 до 7 милиони евра продолжува изградбата на новото хидроеловиште во рудникот Саса. Хидроеловиште за кое рудникот пред 2 години доби проширена концесија за експлоатација, а чија целосна изградба се очекува да заврши кон средината на идната година. И како што се одвиват работи се надеваме и дури и сигурни сме дека ќе бидеме на време со завршување на градежни активности, бидејќи до сега имаме целосна поддршка од сите државни институции во таа насока и со тоа ќе му обезбедиме на рудник Саса беспрекорна работа во наредните 7 до 10 години, а со тоа ќе ги задржиме и сите наши вработени и ќе придонесеме со плакење на концесиски надоместоци и сите плати и придонеси што имаме ние како образка спрема наши вработени и спрема држава. Со цел подобрување на безбедноста во рудникот, дополнително во набавка на нови машини ќе бидат инвестирани над 2 милиони евра. Тука ќе имаме ние и тековни инвестиции кои што ќе изнесуват околу 2 до 3 милиони евра, со тоа што ние завршуваме оваа година комплетен циклус за промена на рударска опрема што била набавена во период од 2006 до 2008 година и со тоа ќе ни овозможиме на нашите работници побезбедно и поефикасно работење на секој работно место. Во изминатите 2 години со ангажирање светски експерти значително се подобри и работата на полето на безбедноста при работа, со што рудникот Саса се вброи во еден од најбезбедните рудници во светот. Сега е на ниво на најдобри рудници во светот, пред се на ниво на австралијански рудници, кои што важат за најбезбедни во светот. И ние се надеваме на тоа што нашите рудари многу добро ја сфаќат нивната улога во задржување на таквото ниво на безбедноста и во подобрување на овое ниво. Токму подобрувањето на безбедноста при работа и засилувањето на соработката со институциите се само дел од активностите кои ги најави новиот генерален директор на рудникот Саса, Нејл Стивенсон, кој пред само неколку дена стапи на функцијата на местото на досегашниот директор Александар Раков.